Ναι, μα τα πάντα μάδατα. Δεν έσκα. Но секогаш некоја теоретска друга можност постои, затоа што ние бевме сведоци овие денови на една рашемонијада на изјави, на пресконференции, на бројки, на кои треба да биде во списокот, кои не треба да биде. Имаше поединци, пратеници во една состојба која се води борба прво со себе си, што опција прифаќаш, на која опција припаѓаш. И сето тоа некако ме прави да верувам дека мнозинството на пратениците сепак се тие кои живеат и спроведуваат на еден начин евроатлантски вредности, а од друга страна па имам впечаток дека тие кои се во малцинство во однос на евроатлантските вредности се по галамџи, така да кажам, така што сакат со галама да ја убедат јавноста дека веќе се готово, заврши утре да се спремат другите да ја предадат власта.